главена работата на членот стои пет, лидерот на опозицијата при сите средби кажува Катица е проблем. Тоа е, значи, дел од работите стварно има напредок на работните групи, но на членот стои пет на одредени детали сме заглавени, јас верувам дека идната недела ќе мораме нешто да подмрднеме. Затоа што треба до крајот на овој месец да имаме одговор. Има решение на ова прашање или нема решение на ова прашање и треба да ги отвориме храбро, заради тоа што ако тој не е дел од извештајот на Европската унија, согласно што ќе се одлучува во октомври, тоа не значи дека нема некој да не го искористи како контрааргумент во носењето на одлуката, но тоа е секој демократизација, се што ќе значи стручна експертиза за возможност од државата, сме подготвени да го направиме чекорот, верувам дека и другите политички партии ќе бидат подготвени да направиме еден исчекор кон демократизацијата во изборните процеси во Република Север. Тесно брз срок, со некој 5,5 до 6 месеци ратификацијата се движи со повеќе од посакувано темпо. Остануваат уште 8 земји. Веруваме дека оваа недела или до крајот на идната недела ќе не информира Британија дека рокот за 21 ден е истечен и таму е ратификацијата завршена. 22. Шпанија се надеваме ќе формира брзо влада и парламентарно мнозинство за да може тоа да го гласа. Другите земји веќе не информира за процедурите и протоколите. Веројатно министерот Димитров во скоро време ќе информира докаде се постапките во сите останати 8 земји на кои што очекуваме тоа да се случи. Така да и текако имаме добри шанси за 3 до 4 декември да добиеме одлука за полноправно членство во НАТО. Преодносно некаде три пати повеќе тоа што е предадено. И затоа го коментирам. Значи, ние предадовме некаде 1.040.000 заедно телефонски разговори и транскрипти, текстуални, SMS пораки или транскрипти од разговори. Знаеки го обемот на датумите кога го гледате во период од некои 5 години или 6 години, 2008-2014 година, гледате дека само имате од прилика една третина. Оти се гледат колку датуми имате, од скупниот број на датуми кои што постојат и затоа веројатно фигурираме со бројката од 3 милиони, знаеки дека 1 милион предадов. Затоа така се спомнува таа бројка и затоа и еден дел од тие разговори кои што сега се лиферуваат во јавноста, за мене се непознати, односно е јас ги поседувам во еден период, сега 100% се е предадено во СЕО, за мене се нови разговори. Благодарам.